130 фамилии од населбата Македонка од денес ќе бидат приклучени на новата канализациона мрежа што јавното претпријатие ИСР ја направи после 60 години. Должината на мрежата е над 1 километар и за истата беа одвоени 1 милион денари од буџетот на јавното претпријатие. Некаде за 20 до 30 дена сите граѓани во населје ќе бидат вклучени во канализационата мрежа, се со цел, а ќе бидат исклучени од старата канализациона мрежа, се со цел за да ги подобрат условите на живот овие луѓе овде, а и доста имаме застарената мрежа, има запушени канализации кои што нонстоп ги одржуваме. Обврска е на јавното претпријатие ИСР да ги приклучи жителите на новата канализациона мрежа за која жителите имаат платено. Апелирам, кога ќе се пушти новата канализација, за да нешто правилно функционира, пред се треба да биде правилно изведено и под два правилно се користи. Ако граѓаните пуштат пред се влажни марамици, значи не може тогаш да кажат дека некој друг е крив заради нефункционалноста на нивната канализација, а убаво е населбата да не мириша на фекалии. Јавното претпријатие ИСР и понатаму ќе работи на обнова на водоводната и канализациона мрежа во сите населби, каде има стари и дотраени мрежи.